Минатата недела на некој начин стравувавме дали ќе се пласираме, еве веќе една недела подоцна сме домаќини на Final Four натпреварите во пионерска конкуренција кои започнуваат во сабота. Од 10:30 го играме првиот натпревар. Еве, честитки уште еднаш за успехот кој го остваривте и ова ќе биде празник на ракометот за Делчево. Така, благодарам на честитките. После директниот дуел со конкурентот Металург во последното коло од Пионерската женска лига, ние ги совладавме на домашен терен. Имавме F4 конкурс, на кој конкурс нашиот град, нашиот клуб беше избран за домаќин на финалните борби. Во овој контекст, утре, 11.5.2019 година, започнуваат натпреварите во спортската сала Мето Митевски Брицо. Првиот натпревар се игра во 10:30 часот, нашата екипа игра против екипата на Стружанка, вториот натпревар во 12 часот играат РК Вардар и РК Сани од Охрид. Додека пак финалните натпревари за трето место во 16:30 и за прво место во 18 часот. Се надеваме на добра посетеност, на поддршка од делчевската публика. Нашата екипа е спремна за успеси. Се надеваме дека ќе го обелиме образот на градот. Се надеваме дека ќе постигнеме успех кој досега во овие 9 години, колку постои нашиот клуб, ќе биде најголем. Благодарност до нашите спонзори кои ни излегува во пресрет, благодарност до општина Делчево на поддршката. Се надеваме дека ќе биде утрешниот ден ќе биде празник на ракометот во општина Делчево. Здраво, јас сум Теодора Тодоровска, тренирам 4 години во РК Делчево. Утре играме полуфинале со ракометниот клуб на Стружанка од Струга. Дојдете, поддржете не, ве повикувам од 10:30 часот. За да влеземе во финале, ни треба нашиот осми играч публиката. Дојдете, да не бодрите, ни треба вашата помош.